Денеска се одржа општинскиот натпревар по прва помош во организација на Општинската организација на Црвен крст Кочани, на кој се натпреваруваа ученици од основните училишта од општината, а целта на натпреварот е да се запознаат младинците што повеќе со значењето на првата помош. Ова е редовна активност на Црвениот крст и која се спроведува секоја година. На општинскиот натпревар учество земаа девет екипи од основни и средни училишта, каде што две екипи ќе се натпреваруваат во категорија младинци и седум екипи ќе се натпреваруваат во категорија подмладок. Црвениот крст работи на полето на првата помош. Првата помош е програмска активност каде што Црвениот крст е фокусирана и работи преку целата година. Целовремено се спроведуваат различни активности кои ја опфаќаат првата помош. Целта на овогодишниот натпревар по прва помош е да се вклучат младинците, да научат за основните техники на давање на прва помош, сѐ со цел да имаме поедуцирана младина која ќе може всушност да интервенира во некоја итна медицинска ситуација. Општинскиот натпревар е организиран во пет пунктови и тоа. Општинскиот натпревар е организиран во пет пунктови, од каде што едниот пункт е пункт за прва помош, каде што самите учесници се натпреваруваат. Имаме еден пункт за дисеминација, каде што учат различни информации за Црвениот крст. И имаме три пунктови кои се слободни пунктови, каде што во слободна игра го поминуваат времето. Најдобрите учесници добија благодарници и дипломи за учество на натпреварот кој секоја година се одржува во месец мај во Кочани.